Filip Jovanovski, Dejan Ivановски се меѓу 12 македонски и италијански архитекти и куратори кои ја представуваат нашата земја на меѓународната изложба за архитектура што биенално се одржува во Венеција, а утре се отвора по 16-ти пат. Нивниот проект Отворање, поврзување, разоткривање и репрограмирање, насловен како што велат според методолошките фази по кои бил развиен, нуди идејни решенија за зградите на археолошкиот музеј, агенцијата за електронски комуникации, јавното обвинителство, Министерството за надворешни работи и за колонадата Македонија на платото пред македонската опера и балет. Фокусот наш е да ослободиме делови од тие згради, да ги поврземе со контекстот, самите згради да ги прочистиме од секаква декорација и тие ослободени простори да ги репрограмираме. Делот тие ослободени простори да добијат содржини кои што ќе бидат битни за граѓаните, ќе може да ги користат. Во главно се фокусиравме околу некои социјални содржини, но сепак тоа е фаза која што ќе развиваме понатаму. Останатите три проекти се однесуваат на новиот можен изглед на владата, на телекомуникацискиот центар со поштата и зградата на МЕПСО и на поранешната стоковна куќа НАМА. Според комесарот на нашата изложба Зоран Петровски, архитектите на одбраните точки им приоѓаат низ деконструкција, а Скопје 2014-та не го третираат како проект, туку како зададеност со која треба да се справи општеството. Не смееме, според мене, да поминеме туку така, да заборавиме што се случи со Скопје 2014. Тоа треба да биде и понатаму предмет на наш интерес и на надминување на сите тие импровизации и случајности кои се случија со овој проект. За таа цел, покрај презентацијата на Биеналето за архитектура на почетокот на 2019 година, идејните проекти за Скопје 2014 ќе бидат на увид на јавноста низ изложба во Музеот на современа уметност, дополнува Петровски. Овој музеј се јавува како организатор на годинашното 8-мо поред учество на Македонија на најпрестижната светска изложба за архитектура.